živo oddávame, o Makedónio. Vremeno Zoran Zaev ja spasi svojata kariera. На 19. октомври, најтешкиот и најцрниот ден за мене во мојот скромен 41-годишен живот. Најпрво, национално непонижија ми ја одзема гордоста македонска. Потоа сакаат и економски да не доусуромашат, за да може монархот да владе во неговата деспотија. Е тоа овој народ, Зоран Заев, нема да ти го дозволи. И прво ќе те победиме на председателските, а потоа и на предвремените парламентарни избори. А потоа ќе одговараш ти и твоите соработници.